Во Центарот за култура во Куманово се отвори изложба која е дел од проектот Поврзување на Културно-информативниот центар на Република Северна Македонија во Софија. Изложбата е сочинета од дела на тројца автори Маријан Зингаров, Свилен Стефанов и Иво Пецов. Се состои од над 30 сликарски дела во различни формати и техники. Станува збор за проектот Конекција или Поврзување, кој датира од 2014, мислам. Јас се вклучив малку подоцна во тој проект. Идејата, нели, на проектот е да ја промовираме пред се македонската култура во Бугарија, но последните години решивме да ги поврземе двете култури, бидејќи откривме дека ликовните уметници, освен што се среќаваат по ликовни колонии, не знаеме многу едни за други. И тоа е еден голем хендикеп за две држави толку блиски една до друга. И мислам дека со вклучувањето на Свилен Стефанов и пред две години имавме друг проект со повеќе автори од Бугарија, допринесуваме за зближување на двете култури. Ова е всушност изложба која што требаше минатата година да ја претставиме во Куманово. Така ни беа договорите со, тоест договарањето со директорот Сашо Тодоровски, но тогаш поради условите, сите знаеме, ковид пандемијата, не го направивме, не го реализиравме тој проект. Сега оваа година всушност доаѓаме со таа иста намера да ги претставиме овие ликовни дела пред публиката во Куманово. Самата изложба овдека претставена нема концепција, нема некоја конкретна тематика, а всушност е тоа што беше претставено во Софија да се претстави во Куманово, на некој начин и Куманово да, така да ги види тие дела. Поголем дел од сликите беа претставени во Културно-информативниот центар во Софија минатата година како посебни самостојни изложби од авторите.